Економијата оди во добра насока благодарение и на поддршката од САД и сите останати пријатели на Македонија. Од земја со огромен број на невработени и големи социјални проблеми, сега имаме зголемување и на платите и на пензиите, изјави премиерот Димитар Ковачевски. Денес сме земја со подобрен кредитен рейтинг, со историски најмала стапка на невработеност, со зголемена стапка на вработеност, со зголемена минимална плата, со зголемена просечна плата, со зголемени пензии и со рекордно највисоко ниво на странски директни инвестиции во државата, особено од високо технолошко индустријски развиени компании и држави. Според Ковачевски, Македонија што побргу треба да стане членка на Европската Унија и да го достигне стандардот од некогашната Југославија, кога граѓаните имаа подобар живот од оние во Бугарија, Словачка, Чешка и други земји. Во тоа време имавме поголем стандард и од Словачка, и од Чешка, и од Романија, и од Полска, и од Бугарија, и од сите земји кои што станаа земји членки на Европската Унија. И јас ќе ги донем сам и ќе ги предводам сите потребни одлуки кои што ќе обезбедат граѓаните на Северна Македонија повторно да имаат поголем стандард од сите граѓани од кои што порано сме имале поголем стандард, бидејќи тоа нашите граѓани го заслужуваат и на тој пат